Тетовчани знаат за вашите неуспеси, но бидејќи вие сте заборавиле, ние сме тука да ве подсетиме. Ова зад мене е уште еден неуспешен проект на советничката група на СДСМ, Народна партија, НСДП и Сади Беджети. Тука и покојните немаат достоинствено почивалиште. Проблемот со православните гробишта во Тетово десетина години се провлекува и никако да се реши. Некои советници заговараа проширување кое е неизводливо и за кое има судска одлука. Се премина на друго решение, нова локација. Новата локација беше одбрана тука во Фалише. Локација која за краток период требаше целосно да се оспособи за таа функција. Достојно погребување на мртвите според православните канони. За жал, поради инертноста на општината и немањето слуг за овој елементарен проблем, како што може да забележите, и ден денес ова прашање не е решено. Во меѓувреме, некои луѓе си поигруваат со чувствата на живите. Почнаат да заработуваат на судбината на другите, продавајќи стари погребни парцели. Се продаваат гробни места за цена и до 3000 евра. Бидејќи на новите православни гробишта, погреб според православните канони не може да се изврши. Се тоа можеше да се спречи доколку СДСМ, Народна партија, НСДП и Сади Беджети го реализираа до крај проектот со православните гробишта тука во село Фалише. Проектот предвидуваше изградба на капела, обезбедување на основни инфраструктурни услови, струја, вода и пристапен пат, обележување на парцели, чистење на целата локација во длабочина и соодветно оградување. За ова е изработен и елаборат од наша страна. Спротивно на ова, СДСМ, Народна партија, НСДП и Сади Беджети, тие беа локална власт, кои се расфрлаа со народни пари за изградба на кружни текови, проекти за мала и голема речица, донација на одбрани спортски клубови и организации на штета на решавање на горливиот проблем со православните гробишта во Фалише. На големо инсистирање и иницијатива на советниците на ВМРО-ДПМН беа предвидувани финансиски средства на буџетот на општина Тетово, кои потоа беа пренесувани за реализација на други ставки. Секогаш локалната власт, водена од Сади Беджети, СДСМ и незините сателити, одговараа: нема пари за православни гробишта во Фалише. Почитувани, немањето на сериозна програма која би им ја понудиле на тетовчани, вашата безидејност доведе сами да се вовлечете во вашите лаги. На вашите митинзи се фалите за успешно завршени проекти на локално ниво, додека сте биле на власт, а на пресови се плашите да признаете кои проекти. Вие, господа од СДСМ и останатите сателити, договорете се меѓу себе. Дали сте биле на власт или не сте биле на власт, или пак сте биле само марионета на градоначалникот на Тетово.